Собуџетски средства во висина од 6 милиони денари, јавното предпријатие Нискоградба започна со работа на втората фаза од проектот изградба на фекална и атмосферска канализација на улицата Никола Киров Мајски во Брусничка населба. Претходната година имавме една интервенција, значи градевме канализација фекална и атмосферска во должина 170 метри и овој пат продолжуваме оваа година, значи со нов договор, договор број 2 на улица Кирил Мајски, уште толку, значи уште 170 метри, со што ќе поврзиме сите овие вили или куќи понатаму према местното население Брусник, кои до сега нема канализација, значи има септички јами, на тој начин сите ќе бидат поврзани, се разбира ќе бидат поврзани и одредени објекти или правни лица кои на овој дел веќе градат некои и најдоа интерес да изградат свои, значи, објекти. Поради временските услови, оваа градежна сезона јавното предпријатие Нискоградба ја започнале порано. За оваа година имале склучено договори од над 40 милиони денари. Пред се ќе продолжиме со преку 20-25 милиони канализација во касарната. Имамо безбедно работуше на повеќе улици и сите делови на градот. Исто така, значи, работиме на завршување на улица Бистра, таа почнавме претходната година, тука имаше повеќе улички, 1000 метра, значи некаде канализација изградивме, сега работиме заедно со водовод на приклучување, приклучоци за водовод. Ќе работиме на Букова шума, ќе работиме на Ане Степановски и се разбира ќе добиеме уште проекти, уште договори ќе склучиме, јута веќе во овој момент имаме склучен договор над 40 милиони, а претходната година изработивме и за локалната самоуправа и за други правни и физички лица околу 60 милиони денари со оперативата. Последната година од работењето на ова јавно предпријатие, директорот ја оцени како успешна. Големите интервенции со преку 25 милиони во касарната, што значи по големите проекти на градоначалникот господин Владимир Талевски. Друг еден проект имаше на влезо од страна на Охрид, тоа на улица Довледжик, изработивме третата фаза и тоа беше во висина околу 10 милиони денари заедно со пропратната канализација и асфалтирање, значи тука го имавме коловозо, за тоа што тоа беше наш проект. И се разбира, лани учествувавме во едни, да речем, немили настани, односно имавме поплави. Обезбедивме градот да не дојде до поплавување на Битола и успеавме да помогнеме во соседните општини затоа што ние и за такви случаи, значи за временски непогоди, дали се тоа пожар или поплави, ние како фирма имаме најголем капацитет и учествуваме во решавање на тие проблеми. Минатата градежна сезона јавното предпријатие Нискоградба со претходно обезбедена документација од Македонски железници изградиле 5 пропусти на железничката пруга кои, како што рече директорот, ќе послужеле за идно приклучување на канализационните системи на сите населени места долж патот кон Република Грција.